Според последните податоци на Министерството за здравство, вкупната бројка на дијагностицирани со ковид-19 во земјава од почетокот на епидемијата се искачи на 111.077 лица. Во моментов бројот на активни ковид случаи изнесува 10.872 на целата територија во земјава. По градови, најмногу активни случаи има во Скопје, односно 5258, а најмалку има во Македонска Каменица или само два активни случаи. Според анализите на Институтот за јавно здравје, од 1 до 7 март, процентот на позитивни на дневно ниво се движи од 13,2 до 26,7 одсто, или во просек 20,9 проценти. Најголем број од новите случаи претходната недела се од Скопје. Регистрирани се заболени лица во сите возрасни групи, а најзастапена е возрасната група на лица на возраст над 60 години, во која припаѓаат 23 проценти од новите случаи. Во возрасната група од 30 до 39 години биле 20,1 одсто, од 40 до 49 години биле 17,8, од 50 до 59 години биле 17,4 и од 20 до 29 години биле 14 проценти од заразените. Најмалку заразени има во групата од 10 до 19 години, 5,2, и кај децата до 9 години, 2,3 проценти. Во текот на минатата недела се регистрирани 57 смртни случаи од 16 града, а тоа е намалување за 17,4 проценти во споредба со неделата претходно. Направени се 21.090 тестирања за ковид-19, од кои се регистрирани 4463 нови случаи. Тоа е зголемување за 23 проценти во однос на неделата претходно.